И Субару е дел од семејството на Тојота, која поседува 20% од акциите на компанијата, но неговата посебност се почитува. Тоа се одгледува и од најновиот концепт со ознака Sport Mobility, кој, почитувајќи го спортското минато на марката, индиректно го најавува електричниот наследник на купето БРЗ. Со него Субару воедно воведува и ново дизајнерско изразување кое значително отстапува од сегашното. Нема информации за спецификациите на моделот, но од Субару велат дека ќе има напредна технологија за векторирање на вртежниот момент која ќе му дозволи на возачот да има контрола на сите четири тркала по своја волја.